Македонка во Украина го сведочи хаосот што денеска се случува во Киев. Мери Амбросова се вклучи во живо на Инстаграм за да го сподели своето искуство додека со ќеркичката се обидува да излезе од земјата. Таа вели дека луѓето се вознемирени и се обидуваат да се заштитат од конфликтот што се прошири до главниот град. Пошто Украина е огромна и само да ја превозиме треба 10 сати. И стварно не знам, знаете дека затворени се и граници и да се надеваме дека мене како странец ќе ме пуштат, а дека Марта ќе ѝ дадат исто. Сопругот останува тука, се враќа со кола. Снеже, добри сме, добри сме. Овде сите се така истревожени, никој не очекуваше, значи стварно толку толку мирен народ се и ова се им се дешава, мислам, онака. Мери Амбросова вели дека луѓето се во паника, затоа што се плашат дека ќе останат без гориво и без храна. Така и таа не е сигурна дали ќе успее да стаса до украинската граница за да ја напушти земјата. Така да ја ви препорачувам сите да останете во спокој, како и да е, да не поддржуваме, што се вика, ниски вибрации. Мислам, стварно не верувам дека и на луѓе тука ќе почнат да стрелаат. Така да, но дека ќе биде тешко, ќе биде тешко и за оние што ќе останат тука и не знам стварно како ова се ќе се заврши, Бог знае, но идат огромни промени и едноставно треба да се прилагодиме на нив. Амбросова вели дека Киев е блокиран и движењето надвор од градот е речиси невозможно.